Etablirana tekstilna kompanija Moda od Svete Nikole објави загуба од 308 милиони евра. Причинезова се намалените производни резултати, повисоките плати, но и земената државна помош во времето на ковид-кризата, која потоа не само што мораше да ја врати, туку и за неја да плати казнена камата. Па теоретски кажано ќе се каже дека расходите растеле повеќе него што пораснале приходите, но суштината е друга, се работи за тоа дека Мода е фабрика контролирана од германски бренд, кој е и најголем акционер. Неговата цел беше ние да го задржаме производството, 5000 парчиња дневно, без разлика на трошоците, така да мораше да вработувани луѓе без доволно искуство преко агенција за времене вработување и така натаму, за да се одржи производството, што ни беше главна цел. Мода Свети Николе лани имала приход од 4 милиони евра, што е за 17% повеќе од претходната година. Но на крајот, негативниот биланс бил неизбежен, тврди Димитров. А една од причините и по мене незаконското земање на делот помошта што беше од за корона кризата, каде што управата за јавни приходи од нас не е објаснити причини кои никаде во ниједен закон и правилник не се напишани, реагираше затоа што ние прво сме напуштили работници, а после сме вработили работници, обрано, прво сме вработили, па после сме ги напуштили, а требало прво да ги напуштиме па да работиме, а додека законен бе многу јасен, на крајот на месецот треба да нема намалување на работници, а кај Мода немаше намалување воопшто на работници. Како во компанијата се гледа оваа година за да се надмине состојбата? Оваа година се надевам дека ќе биде подобра, затоа што имаме покачување на базните цени за 50 центи од 1 февруари. Но исто така ја покачиме доста и платата, со цел да ги задржиме добрите работници и да привлечеме работници од другите конфекции, така да нашите работнички сега на машина взимаат над 40.000 денари нето плата, а мислам дека после февруари ќе имаме и со 5.000 денари, но поради порасот на цените исто така мислам дека ќе имаме една позитивна нула. Освен Мода, во идентични проблеми запаѓаат се повеќе фирми од текстилниот сектор, а причината се ниските цени и се повисоките трошоци за плати.